Повели. Почувани писаници и гледалите, почувани граѓани. Денеска во мојата страница го осврти своето право на глас, секако почувајќи ги сите безбедностни протоколи, со што го заштитив моето здравје, а и го исполнив своето гласачко право и обврска, секако и го заштитив здравјето на избирачкиот одбор. Државните институции навистина покажаа капацитет да се организираат вака специфични избори со почитување на сите здравствени протоколи, кое што треба да биде навистина сериозно охрабрување за граѓаните наши да излезат во максимален број и да дадат правец на државата, да дадат свој глас во својата пределба, со што навистина ќе можеме да продолжиме напред по патот по кој што чекориме како граѓани, како земја. Навистина овие се поразлични избори од било кои други избори, но не се помалку важни. Се многу важни заради тоа што со резултатот од овие избори ќе знаеме на која позиција, како ќе успееме за следните 4 години и секако како ќе биде животот на граѓаните во следните 4 години. Верувам дека преку нашата позитивна и промотивна кампања успеавме да ги осигураме и убедиме граѓаните дека коалицијата предводена од СДСМ, коалицијата Можеме, е таа која што ја очекува најголемата поддршка. Навистина е голема чест и голема одговорност предавањето на гласот од граѓаните за следниот период кој што е пред сите нас, но верувам дека таа чест и одговорност навистина ќе ја употребиме максимално во интерес на граѓаните, затоа што со ваквата одлука зависи кој ќе води грижа за здравјето на граѓаните, кој ќе ги отвара и затвара поглавијата со Европската унија, но уште поважно кој ќе се грижи за економскиот раст и развој на сите граѓани во Република Северна Македонија. Јас сум убеден дека таа чест и одговорност како една посебно во времето во кое што живееме неповторлива шанса заради тоа што ни се отворени сите патишта пред земјата наша, дека ќе успееме максимум да искористиме за добробит на сите граѓани. Така да нека ние со среќа денеска на сите, верувам дека денешниот ден ќе донесе успех заеднички на сите во држава. Очекувате ли разлика по излезноста со оглед на пандемијата? Јас очекувам многу мал процент намалување, заради тоа што верувам дека дадовме сериозен придонес во осигурувањето за безбедноста при гласањето. Граѓаните веќе тоа го докажуваат. Јас гласам во 10.30%, навистина наутро е одличен и верувам дека таквиот процент ќе продолжи, заради тоа што тоа го дава конечниот легитимитет и кредибилитет и на парламентот и на идната македонска влада. Јас сум убеден дека граѓаните излегувајќи ја чувствуваат и својата одговорност како граѓани, за да може да го определат правецот, патот, назот, патот по кој што ќе продолжи да се движи нашата земја. Патот е тој, правиот пат, исправниот пат и верувам дека ќе се додржиме до него. Благодарим.